Can we consider NATO summit in July as a deadline for extending invitation to Macedonia? I will not call it a deadline, but I will call it a great opportunity. Интервју на генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг за 360 степени. Can Russia's stronger presence in the Balkans be a trigger to accelerate Macedonia's integration into NATO or an obstacle for the integration? Премногу ли е ако се каже дека сепак за решение ќе биде потребен многу потежок компромис отколку што можеби некому му се чини во овој момент? Консензусот по антиквизацијата и по тој процес на градење споменици и ревидирање на историјата на македонскиот народ и на Република Македонија, кој беше свесно направен концепт од претходната влада, во многу го отежна решавањето на проблемот. Името, НАТО, Косово и регионот. Теми за разговор со националниот координатор за НАТО Стево Пендаровски. Ѓандарите ме малтретираат, ме малтретираат дека сме партија од СДС, а ние не сме партија од СДС. Ние сме за сите луѓе да бидеме сложни. Еден за сите, еден. Гледајте и Нова саботажа.